По Војдан Чернодрински и Скопската гола месечина, Штипскиот театарски ансамбл наскоро и во Куманово. Пред кумановчани на Фестивалот на комедијата ќе се претстават со претставата „Умри машки“. Ова е потврда на нивната теза дека она што се сработува на театарската сцена во Штип има повеќе од потреба да ја види не само штипската, но и останатата театарска публика надвор од локалните граници, а по можност и во соседните земји и пошироко. Но патот на сите претстави според мене е всушност фестивалите и гостувањата во странство, гостувањата во други градови. Мислам дека треба да се фокусираме ние сите како институции државни, да сите претстави кои што ќе ги создадеме да бидат видени надвор од нашиот град, да бидат однесени на фестивали, да бидат аплицирани на фестивали. Тоа ни е суштината нашата, да ја презентираме нашата култура. Во меѓувреме, штипските актери ќе започнат подготовки на две нови претстави. Патувачки театар на Шопаловиќ под режисерската палка на Билјана Радиновска и „Три сестри“, режија на Јован Ристовски. Премиерите се закажани за октомври и крајот на декември оваа година. Досега, односно во првата половина од оваа 2018 година, на сцената на Народниот театар во Штип се одиграа „Бог на масакрот“, „Амадеус“ и „Детската волшебна ноќ“.